Драги мои, време е да започнеме со денешните содржини и со емисијата Естрада Плюс. Оркестар Маестрал од Битола и понатака ќе стагнира од фестивалските настапи. За нив повеќе важи девизата песната да биде медиумски промовирана, отколку само 2 до 3 дена за време на фестивал. Битолскиот оркестар Маестрал претставува синоним за долгогодишно постоење на македонската сцена на еден музички состав. Членовите од оркестарот оваа година ќе го заокружат и својот јубилеј од 30 години постоење на македонската естрада, како издадени поголем број албуми, отпеани хитовски рефрени зад себе. Делуваат како едно, а се доста барани по веселбите и свеченостите. За годинава најавуваат настапи на некои од фестивалските изданија во нашата земја. Зошто е тоа така? Настапено, сме настапувале на неколку фестивали. Па зошто? Не знам, тоа е табу тема меѓу музичарите, малку задоволни, многу незадоволни, зошто вака, зошто така. Не ги обвинувам организаторите, не е лесно и тоа да го изорганизираш, меѓутоа, ете така, се јавува некое незадоволство, се, од кои причини, какви причини, тоа е може друга тема. Не нема, не значи дека ќе не нема, можеби ќе настапиме во оваа година негде, а во, не знам, 2-3 години уназад не сме биле на вашиот фестивал за Спасовден, бевме редовни таму. Е, сега ќе видиме годинава. Отсуството на фестивалските настапи на оркестарот Маестрал се должи на тоа што само 2 до 3 дена пред фестивалот се интензивира песната и потоа сето тоа спласнува. Како што додава Иле, подобро е преку медиум да се промовира песната, отколку само при еден настап на фестивал и се останува на тоа. Фестивалите не се некоја огромна реклама за нас. Маестралци и оваа година најавуваат снимање на нови песни и видеозаписи. Немој да ме бараш, немој болки да ми даваш, че верно сам во душава, само тебе.